Борбата со загадување ни е континуирана. Но за да успее, потребна е одговорност и од политичарите кои што ги кројат политиките, но ќе треба и да ги спроведуваат во исто време и од нас самите, бидејќи на крајот сите имаме лична одговорност кога е во прашање загадувањето. Денес во приказна ќе истражуваме оваа тема. Загадувањето е сериозен проблем кој што е страшен за нашето здравје, особено за здравјето на нашите деца, на што укажуваат податоците. Еве што ви подготвивме во приказна за ова прашање. Квалитетна и здрава животна околина е еден од основните предуслови за квалитетен живот на сите граѓани. Последиците од аерозагадувањето мора да се споменат во два сегмента на здравјето на луѓето и на животната средина. Значи, не смееме да заборавиме и животната средина, иако фокусот е во здравјето на луѓето. Последиците, посебно после најновите истражувања, кои што секојдневно течат секаде ни светот, се безмалку на секој орган во организмот, не само на белите дробови, како се мислеше порано, бидејќи тука е влезот на тие честички, него поминувајќи ги белите дробови, влегувајќи во крвта, тие се шират низ целиот организам, ги оштетуваат и крвните садови, фокусот на, да кажам, оние смртоносни ефекти е на срцето и на мозокот, меѓутоа страдаат и органи како што е панкреасот, страда регулаторната функција на организмот, регулацијата на работата на срцето. Значи, сите можни болести може да се поврзат со аерозагадување, меѓутоа фокусот е дека доаѓа до оштетување на срцето и на мозокот со затнувањето на крвните садови, нешто што порано се мислеше дека само е резултат на артериосклероза од исхрана, метаболни пореметувања и слично. Загадувањето на воздухот предизвикува предвремена смрт на 7 милиони луѓе секоја година, вклучително и на околу 600.000 деца. На аерозагадувањето децата се посебно осетливи, прво дека тие се уште имаат неразвиен имунитет, не е развиен исто така не само одбранбениот систем, него и респираторниот систем, имаат поголема глад за воздух и побрзо дишат, така да главен фокус кај нивното здравје, односно болест, белодробните болести, тоа е и емфизем, и бронхитис, може биде и хронична веќе форма, и многу чести астматични напади, така да децата страдаат прецес со белодробниот систем. Реков, овие новороденчињата дори може да имат и некои оштетувања на мозокот морфолошки. Средина е предуслов за квалитетен живот и основа за остварување на сите останати права. Кризата во животната средина или климатската криза представува особена криза на детските права, во исто време значи и криза на детските права, затоа што во Конвенцијата за правата на детето нема посебно право, право на чист воздух или право на здрава, чиста, зелена животна средина за децата. И тоа е нешто што е препознаено неколку години или децении наназад. И во моментот Комитетот за правата на детето работи на новиот генерален коментар кој што ќе се однесува токму на ова право. За да ги принудат владите на акција, Обединетите нации го прогласуваат чистиот воздух за човеково право. Чистиот воздух, чистата почва, чистата околина се важни за сите човечки битија и веќе ова право за чиста животна средина е препознаено како човеково право минатата година во октомври 21 година. Советот за човекови права на Обединетите нации го ја донесе резолуцијата 48-13. Во моментов веќе отпочнат консултативен процес за донесување на нов генерален комитет од страна на Комитетот за правата на децата на Обединетите нации, во кој што ќе се разгледаат кои се ефектите од загадувањето на животната средина врз правата на детето, како ги засегаат. Засегаат многу права, ги засегаат сите принципи кои што ги прокламира Конвенцијата за правата на детето. Загадениот воздух е критичен
критична во Скопје, критична на Балканот, па дури и цел свет. 9 од 10 луѓе во цел свет се изложени на аерозагадување и нема безбедни лимити, ние што ги нарекуваме на току смело PM честички, тоа не смее да има воопшто во воздухот. Е сега, колку повеќе збориме за тоа, толку повеќе се крева и свеста кај луѓето и луѓето почнуваат да бараат од институциите кои што за жал се сеуште не целосно функционални на таа тема, да почнат да преземаат сериозни чекори кон решавање на загадувањето. Без мој воздух како апликација која што беше направена со цел да ги информира луѓето и они да почнат да зборат, ние се уште можеби ќе гледавме, ќе викавме да, рака загаден која, ама никому ништо. Дури не ги видовме конкретните бројки колку навистина е голем проблемот. Емисијата на загадувачки субстанции во воздухот потекнува од скоро сите економски и социјални човекови активности. Собраќаот, индустријата, согорувачките и енергетските постројки, домакинствата, градежните активности, депониите, посебно дивите депонии за отпад и земјоделските активности. Казните прво се прениски. Прениски се. Значи, види, тоа е што, онага, како што викаме, ние ќе учиме кога ќе удри некој по джеб. Тоа е вистината. Што да правиме сега? Значи, помладите може да ги едуцираме, може би постарите треба да се соочат со поголеми санкции и казни, посебно за оние кои што се дрзнуваат да загадуваат животната средина. Не може ти како фирма која што е, да речеме, имаш дозвола да испушташ гасови во воздухот, токсични гасови, кои што не ги мериш цело време или може ги мериш ама чутиш, не си кажуваш за бројките. Казната твоја која што и дури да ти ја напишат инспекторите, да биде неколку пати помало од цената на еден филтер кој што ги поставиш. Ти ке речеш економски, ова не ми е мене исплатливо да ставам филтр, ке си платам казната и ги си терам. Но етички тоа не е тоа, ни морално не е правило. Значи, мора прво казните да се екстремно високи за сите правни субјекти, па дури и физички лица кои што се обидува да загадува животната средина, се подразмете да речат, добро, ако јас се обидам да го направам ова, и ако ме фатат, а ке ме фатат, е тек тогаш, значи, пола мој, че пола што имам заштувано, ке отиде на ово. Последниот извештај на Европската агенција за животна средина покажува дека аерозагадувањето и натаму представува најголема еколошка опасност по здравјето, а Северна Македонија и другите земји од регионот конзистентно покажуваат лоши резултати во анализите за последиците врз здравјето на граѓаните. Албанија и Босна и Херцеговина бележат најлоши резултати во делот на смртни случаи поради животната средина и се наоѓаат на дното на скалата од вкупно 37 рангирани земји. Албанија е на последното место со 172 смртни случаја на 100.000 лица, додека Северна Македонија е на 29-то место со 120 смртни случаи на 100.000 жители. Секако дека влие, тоа е еден или наречен така наречен тивок убиец, а нашата задача беше да го тоа квантифицираме, да видиме колку тоа влијае и она атрибутивен процент на смртност на луѓето кои што се должи на аерозагадување прилично висок. Пред неколку години тој кај нас беше околу 20-25% од вкупната смртност во државата, посебно во градовите, беше резултат на аерозагадување. Сега таа стапка е нешто намалена, меѓутоа и понатаму околу 17-18% од вкупната смртност оди на причина на аерозагадувањето и пред се заради, реков, срцевата слабост и мозочниот инфаркт. Во извештајот се пресметани сите еколошки фактори, загаденост на воздухот, на почвата и на водата со хемиски и со биолошки агенси, но и звучното загадување на електромагнетните полиња, влошување на екосистемите, ултравиолетови и јонски радиации, ризици поврзани со работното место, земјоделските методи како и личниот однос кон животната средина и хигиената, како што е мијењето раце и прехранбени производи. Веќе постојат иницијативи на глобално ниво за подигнување на свеста, особено во образовниот систем, со тоа што децата прво треба да разберат што значи здравата животна средина, што значи чистиот воздух за нивниот развој, за да можат да станат и активни застапувачи за своето право. Затоа е многу важно во образовниот систем да бидат да има во наставните програми, да има содржини кои што ќе подигнуваат свеста и знаењата на децата и на младите во овој контекст. 90% од смртните случаи поврзани за животната средина во Европа се незаразни болести, како ракот, кардиоваскуларни болести, ментални и невролошки пореметувања или пак астма. Децата, за разлика од возрастните, се многу по ранливи, ефектите од загадувањето, особено на воздухот, се многу поголеми врз здравјето и развојот. Аерозагадувањето е најголема закана по здравјето на европејците, со 400.000 случаи на предвремена смрт, а на второ место е звучното загадување.
Јасно е дека Источна Европа е посебно погодена од загадувањето, а Босна и Херцеговина има највисока стапка на смрт поради загадување – 27%, наспроти 9% на Исланд и во Норвешка. Врло е тешко да се дојде до 100%, како да кажеме, сигурност дека тој тип на загадување или не е поголем ризик на канцер, ама глобално загадувањето на општеството, неквалитетна храна и така натаму се поголем ризичен фактор. Е сега, проблемот е ван медицината, не ќе да одиме подалеку, проблемот е ван медицината, затоа што еден добар дел од планетата нема што да јаде. Значи, треба да се најде некоја равнотежа измеѓу оптимално како да се донесе вода и јадење за целата планета, а од друга страна да може сето тоа да се направи со најдобри услови без да се употребуваат некои химикали и така натаму. Најсиромашните слоеви на населението се најпогодени и носат троен товар: сиромаштија, лоша животна околина и слабо здравје. Дали селектирате од? Да. И за хартија, и за пластика, и за стакло. Секако има контейнери и да не знам, они покажуваат самите каде треба што да се селектира. Дали внимавате кога ја користите водата, дали одговорно ја користите? Пазам и хартија, не продам обвецињата. Се тоа мора, мајко. Ако пазиме, ние ќе си го сачуваме и здравијето и се. Штета правиме сами на себе. Ако... Дали ни требаат построги казни против загадувачите на животната средина? Дефинитивно. Абсолютно. Мислите дека тоа ќе промени? Построги, да, за загадувачите? Дефинитивно. Што поголеми, мислам дека ќе биде подобро. Па кога би имало казни, секако би било и почисто и не би се фрлало на секој кјош и маски и секакво ѓубре може да се најде. И требало да се поштува и да се казнува за да биде се вред. Ако би биле поголеми казните, мислите дека би било и надвор почисто, би се грижале повеќе? Мислам, ако би се проверувало стално, постојано, контуирано, и казни, зависи какви да се казни, ама да има контрола и казни. Па, Бога ми, ни треба и тоа како. Ние сами не сме свесни. Сакаме други да не освестат, не може, мајко. Ако сам не си направиш на себе, никој не може, мајко, да не онати. Ние сами си штетиме, па си фрламе и на секаде. Секој треба да е свесен да си го собере тоа. Ако бидеме сите така, нема да бидеме вака. Треба и то многу, затоа што граѓаниве не се дисциплинирани. И немаме култура за хигиена, и да не зборувам за други работи. Секоја година констатираме дека загадувањето ни е сериозен проблем, но како да застануваме на таа констатација? Зошто? Па, делумно таков е човековиот менталитет, да речеме, на луѓето кои што живеат новие простори. Почнуваме да се паничиме во октомври, тогаш е веќе доцна за да се преземат какви било мерки, и со првото сонце на пролет, кога времето станува поубаво, можеме да излеземе дома и да престанеме со грејењето, некако се гаси тој ентузијазам. И ние константно, како граѓанско здружение, со нашите колеги и активисти и другите здруженија, постојано апелираме дека промените мора да се прават во текот на целата година. Значи, големите промени кои што мораме да ги направиме како општество, како заедница, мора да се случуваат и на пролет, и во текот на летото, кога никој не зборува за тоа, времето е супер, немаме загадување, и во текот на есента, за да бидеме подготвени за зимата, кога вредностите, значи, наеднаш почнува да се качуваат, кога ќе залади, во најголем дел, заради местоположбата и на градот, но и заради пред други елементи кои што влијаат на загадувањето. Дали тоа е можеби затоа што недоволно го перципираме ова како проблем? Иако, например, ако ги погледнеме податоците, гледаме дека аерозагадувањето влие врз многу болести во и кај возрастните, особено алармантно кај децата. Дали тоа еве не освестува, например? Па некако секој си поаѓа од себе,
И тоа е тоа што ние мораме да поработиме сериозно на тој сегмент на перцепцијата на проблемот. Како општество ќе го детектираме, како медиуми ќе го покриете, ние како граѓански здруженија ќе си апелираме, ќе си организираме колку што можеме подкревање на јавна свест и така натаму, меѓутоа ако не сте еден од тие 3500 кои што ќе ги детектира Европската заедница за здравство дека се жртви на загадувањето или ако некој од вашето семејство не е тоа, тогаш си викате, па добро, не сум јас, тоа тамо на некој друг му се случува. Неверојатна една игнорантност кон проблемот, бидејќи не е опиплив. Веројатно не се свесни, да. Го имавме филмот за медената приказна, кој што на некој начин целокупната светска јавност го свати како што треба. Ми се чини кај нас не беше толку страшен, затоа што кај нас тоа се перципира ако ги нема пчелите, ќе го нема медот и тоа завршува, но не е така. Ако ги нема пчелите, нема да го нема само медот. Ќе ги нема и сите оние растенија кои што се јавуваат како резултат на опрашувањето кое што се врши. Како тоа да го доближиме попластично јавноста да го разбере дека тоа е еден циклус кој што е врзан и дека од нас зависи? Па имаше една кампања која што беше многу интересно направена, што ќе се случи кога ќе ги нема пчелите, и да речеме беше правена со луѓе кои што беа на пазар, нели во продавници, во кои што нели купува обично јаболко и му викаш, а тоа јаболко до вчера било, не знам, 50 денари, денеска чини 450. И ја гледате реакцијата, па како чини 450, па така. Значи кога ќе ги нема пчелите, ќе ги немате сите овие плодови. И тога стануваат свесни, значи со практичните примери луѓето, и таа кампања беше многу успешна во тој период, меѓутоа очигледно нас не треба константно да бидеме во кампања на подигнување на јавната свест, бидејќи Македонија е на мапата на држави кои што ќе имаат сериозни проблеми во иднина и поради климатските промени, а и се што носи загадувањето во овој сегмент кај нас, особено ние сме на мапата држави кои што ќе имаме проблем со водата, а ние сме, еве гледате колку непрактични во користењето на водата, во чувањето на изворите, водите се загадени, почвите ни се загадени, едноставно не можеме да си го перципираме проблемот. Дали сметате дека едуцирањето треба да започне од најмали нозе, односно дали веќе во образовниот систем треба да го вметнеме тоа како момент? Апсолутно, апсолутно. Децата се како сунгери, постојано тоа нели го велиме. Тие некогаш знаат и да ни скоригираат кога ние возрастните грешиме. Многу малку на овој сегмент за екологија, за животна средина, за климатски промени се зборува. Да, има некој сегмент кој што е опфатен во училишните предмети, но и самите деца, ако ги прашате, ќе ви кажат дека е тоа премалку, дека кај нив, кај дел од нив постои многу поголем интерес од тоа, и ние имаме обврска да им ја потикнеме таа љубопитност, да ги одговориме нивните прашања, и тоа што не можеме да го одговориме, да им кажеме ова ќе биде проблемот со кој што вие ќе се соочите. Значи, како систем, мораме како општество да го сватиме многу сериозно проблемот и да ги подготвиме следните генерации. Нашата генерација видовме што направи, до каде стигна, значи скоро па и до никаде, меѓутоа мораме да ја подготвиме, имаме таа одговорност следната генерација, бидејќи главниот проблем ќе падне врз нив. Тие ќе бидат тие кои што ќе се соочат со сите овие последици. Сметате ли дека и законската регулатива може би кај нас е таква каква што е и е дел од овој синџир, и во таа насока колку надзорот во спроведувањето на тие законски решенија е доволен за да не натера да ги правиме оние одговорности кои што ги имаме како дел од тој систем? Во најголем дел нашата законска регулатива е добра, значи ние ги покриваме сегментите кои што се однесуваат на заштитата на животната средина. Секако дека има простор, и ние тоа е една од работите кои што како одва граѓанската иницијатива ја правиме, значи интервенцијата во законските измени, значи за тоа да биде уште подобро, уште попрактично, нели во корист на граѓаните, работиме на предлози за пратеничката група која што, зелената пратеничка група, нели која што е неформална, меѓутоа функционира во собранието, заедно се обидуваме да истуркаме промени. Меѓутоа имаме проблем со имплементацијата. Имаме недостиг од инспектори. Добро ке беше враќањето на комуналните редари.
сите оние инфраструктурни проблеми кои што им треба, значи кои што им се потребни на луѓето кои што работат во инспекторатите за животна средина, значи оние кои што ги контролираат големите индустријски капацитети, но и оние кои што на најлокално ниво дали и како се фрла отпадот, комуналниот отпад од дома, нели, ако поминете во одредени периоди на неделата низ парк или низ некои многу популарни места, значи зад голема маса на луѓе останува огромна депонија на отпад. Не може да се никој да се издвои од овој систем. Значи мора да важат да има контроли на терен, меѓутоа и санкционирањето. Значи кога ќе отидете надвор од Македонија, посебно низ европските држави, каде што нашите луѓе често патуваат, внимаваат каде ќе го фрлат ѓубрето, внимаваат што прават со домашните миленици, внимаваат како се однесуваат кон она што не им припаѓа ним. Едноставно има санкции и казни кои што се спроведуваат веднаш на лице место. Во голем дел од европските држави ќе ви кажат, па ако го промашите контейнерот, па прв кој ќе ви пријави е вашиот комшија. Значи, одговорностите мораме да ги поясниме. Е сега, зашто има кај нас таков отпор? Повторно ќе кажам, голем дел од работите се должат на тоа што едноставно не е политички популарно да вие ги казнувате луѓето. И тоа е проценка на назад со години, со децении, да кажам, владеачките структури. Значи, ние дозволивме увоз на возила кои што имаат Евро 1, значи кои што се отфрлени пред 20 години од европскиот сообраќаен систем, кај нас дозволивме увоз и уште има отпор на предлогот кој што го дадовме Сдруженијето и го работевме заедно со Министерството за животна средина, да тие возила бидат одбележени. Во услови кога ќе се покачат вредностите на загадувањето, нели по еден систем да тие бидат исклучувани од сообраќај, значи црвени налепници, жолти налепници, зелени налепници и да се знае кој може. Нели, меѓутоа, кога ќе погледнете бројката, дека тоа се отприлика 20.000, 25.000 увезени возила, тоа се семејства, тоа е маса на луѓе кои што вас ви требаат за избори. И вие не сакате да ги налутите и да ги казнувате. И константно на во сите овие сфери, ние наоѓаме начин како држава како да не се казниме. Не, треба да се казниме, бидејќи лекциите најбрзо се учат преку санкции. Веројатно тоа е систем кој што го докажале други земји кои секако се сега пред нас во поглед на се што треба да го усвоиме нивниот систем на организација на санкционирање и на наградување. Во таа насока би сакала и да ги спомнеме повторно водите, затоа што водите се исто така сериозен дел од проблематиката со која што ќе бидеме соочени, особено затоа што покажуваме голема негрижливост. Еве, например, често пати сме сведоци како различни нуркачи вадат секаков отпад од Охридското језеро. Ќе мора да станеме свесни дека тоа не може да оди до бесконечност. Па, да, значи ние тоа е еден круг во кој што се е поврзано. Значи и она што е во воздухот, па нели преку влегува во почвата, па од почвата влегува во реките, значи низ водите и она што се случува со индустријските капацитети како ги сфрлаат нели своите хемиски отпадни да во реките, значи само минатата година имавме 4-5 такви случаи во кои што интервенираше Државниот инспекторат за животна средина, изрекоа и казни, да не зборуваме што се вади од езерото. Повторно ја немаме ниту корпоративната санкција, ниту индивидуалната. Да, беа изречени мерки, парични казни и така натаму, и забрана за работење се. Меѓутоа, кога ќе ги погледнете, тоа е проста статистика. Се вадат податоците и ќе погледнете колку таа одредена компанија направила или остварила профит и кога ќе видите дека казната која што ја плаќа е половина работно време од еден ден, сваќате зошто на нив им се исплати и не им е ни важно каде тоа се исфрла повеќе отколку да зема да инвестираат во опрема или во технолошки систем за прочистување или за нели современа работа, нови технологии и така натаму, едноставно фрли во реките и во езерата, па таму некој друг понатака нека му ја мисли. Значи, не, тоа, оно што ние го баравме, е драконско зголемување на тој тип на казни. Значи, да се однесува на одреден процент, да речеме, од годишниот профит, онаков профит кој што ќе ги заболи. Кој што ќе ги заболи, а собраните средства ќе одат во фонд кој што ќе биде насочен за активности и проекти нели од областта на животната средина. Значи да направиме некој тип на win-win
да пробаме да ја подигнеме свести корпоративната одговорност и истото тоа да го спроведеме и на индивидуално ниво. Значи, не може во Охрид на кој како ќе реновира дома, да го исчисти мебелот во езерото и да притоа ни се запреша што ќе се случи со ова. Не, мислам, тоа не може да исчезна, нели? Ќе биде тука некаде. Имаме одговорност таквите граѓани да ги пријавиме, но не да настрада тој што пријавува, како што е кај нас, нели, еден малку чуден систем на поврзаност, туку веднаш да се излезе инспекторот на терен, да си констатира што ќе си констатира и да си ја изрече казнат. Значи, брзо патуваат информациите, вие како медиуми ќе помогнете и кога ќе се слушне дека одреден број на компанија или одреден број на граѓани навистина биле сериозно казнати, мислам дека малку ќе се помрдне нешто, а понатака и имплементацијата на законите на терен да ја поттикнувам и да ги подржувам, бидејќи навистина се многу малку работат со ограничени ресурси, посебно на луѓе. Дали сметате дека со зелениот договор во кој што сме вклучени и ние, работите ќе се интензивираат во поглед на спроведувањето? Да, сакам да бидам оптимист, затоа што мислам дека за нас е најдобро кога имаме една, кога сме дел од еден поширок систем во кој што има една посериозна координација и контрола. Како што спомнав, си ги сваќаме правата сериозна, ама одговорностите и обврските не така. Значи, сметам дека ќе биде од голема корист што за нас како држава да бидеме дел од по-широки договори во кои што точно ќе ни бидат насочени патеките по кои што треба да се оди и некој точно ќе ни ги анализира резултатите од тоа што е сработено зад нас. Значи, мислам дека одговорноста не треба да биде колективна, треба да биде точно насочена кој за што е одговорен и кој што треба да имплементира во одреден временски период, како и во секоја, да речеме, компанија, нели, точно се знае кој што си работи, какви ефекти постигнува и дали е тоа добро или не за заедницата или за пете за компанијата, да речеме како што е метафорички кажано. Меѓутоа, имаме ние една карактеристика како држава да немаме стратегија, немаме долгорочна стратегија, немаме една стратегија, туку секогаш почнуваме нешто од почеток. Значи, во состојба сме добри проекти, на половина пат да ги напуштиме заради тоа што се сменило раководство или заради тоа што дошол некој што има поинаква визија. Значи, тука мораме да ги расчистиме работите и станувањето дел од една поширока мрежа, мислам дека може да биде едно добро училиште за сите нас. Македонија, како земја што се наоѓа во централна дел на Балканскиот полуостров, се карактеризира со голема биолошка разновидност и значени природни вредности кои се со големо значење не само на регионално, туку и на европско и на светско ниво. И за тоа нашата состојба е малку парадоксална, бидејќи од една страна имаме земја која се одликува со значени природни вредности, а од друга страна со години се забележува голема негрижа према животната средина. Во основно збор за животната средина во Македонија се дели на два дела, а тоа се природните вредности и они квалитет на живот што го имаат луѓето во урбаните средини. Најчесто кога се збори за загаденост, тоа се подразбира за загаденост во урбаните животни средини, односно во урбаните екосистеми. Во последните години, благодарејќи на меѓународни светски организации, економски, социјални, политички и еколошки, сведочиме дека често состојбата во Македонија се оценува како многу лоша или под знак на прашање или во развој. Па така и слични извештаи од Обединетите нации, од Европската комисија, од Светска банка, од програмата за животна средина на Обединетите нации упатуваат кон тоа дека нашата животна средина е во незаведна состојба, најмногу од аспект на загадување на воздух, вода и почва, потоа управување со отпад, како и генерална негрижа према животната средина. Зошто се наоѓаме ние во оваква состојба, иначе од на која третираме ние природата, постојат две причини кои се спојуваат. Првата причина е што ние имаме зачувана животна средина или зачувана дивина во споредба со другите земји од регионот или во Европа. Тоа се должи дека ние сме го прерипале тој развој на индустријска индустриализација во 19-тиот век и сме успеале да зачуваме големи парчиња на површина кои се уште функционираат на сличен начин како што функционирала пред векови. За разлика од другите земји во Европа кои во име на развој ја уништиле природата. И од еден аспект ние имаме зачувана природа ради недоволен историски развој. Но од друга страна ние се уште имаме многу чуден
традиционен начин на гледање природата, односно природата како ресурс. И се уште некоја кога гледаме на водите, на рудите, на шумите, гледаме како ресурс, значи нешто што може да се искористи. Нашата клаузула тие биле таму, таму се вечно ќе постојат и може да ги искористиме ние до бескрај. И че ние се наоѓаме како држава и како култура, слично со други земји во регионот, се наоѓаме во таа позиција во која од една страна имаме зачувана природност ради историската неразвиеност, но сега се наоѓаме во случај во кој таа историска неразвиеност ја користиме да се уште така управуваме со шумите или со водата или со рудите. И тоа се отсликува и во урбаното живење во кој го третираме, во кој да третираме природата како некој неисцрплив извор на енергија и на ресурси. Ние од аспект на законски регулативи ги исполнуваме сите европски стандарди, односно Македонија е во чекор со сите светски пропишани стандарди и закони, но тоа не се имплементира на терен. И причината за тоа доаѓа до една деградација на животната средина, особено во последните 15 години. За жал, животната средина се уште не представува национален приоритет, никогаш не е бил. Иако според сите истражувања, освен политичката и економската криза која се значен причинител за нестабилноста во државата, трет најголем учинител е животната средина, односно лошото состојба на животната средина од аспект на загадување, но и од аспект на генерално необрнување доволно внимание кон природата. Па затоа сведочиме се поголема деградација на природата во Македонија. Од аспект на што би требало да бидат првите приоритети, според изјавите на председателот Пендаровски, тој ги наведува дека загадувањето на воздухот и управувањето со отпад се знае најзначен проблем, но не е само тој. Че постојат и многу други проблеми за кои помалку се збори, но се исто така значени, како што например грижата за биодиверзитетот, односно биолошката разновидност, потоа грижата за водите и употребата на природни ресурси. Значи во Македонија најголем проблем е неправилното, односно недомаќинското управување со природни ресурси, особено со водите, и затоа последните неколку години ни сведочиме начин намалување на водотеците и лош квалитет на водите. Така да се вкупно, ако се земе од сите аспекти, состојбата на животната средина во Македонија е под знак прашање, односно се влошува и не постојат се уште некои знаци на нејзино подобрување. Еколошка свест или еколошка свесност представува можноста да се свати кое е влијанието на човекот врз животната средина. Но еколошката свест не може да се подигне. Таа не е мерлива вредност. Еколошката свест се разликува од регион, се разликува според култури и различни животни вредности. Значи не постои универзална светска еколошка свест, односно еколошка свесност. Со цел да се подобри еколошката свесност, треба се збори за еколошка писменост. Или во поново време тоа се нарекува климатска писменост. Значи еколошка писменост представува способност да се разберат сите случувања во природата и како е човекот вклучен во неа. Бидејќи многу често има една клаузула која е неточна, значи научно и не е точна, тоа е се вели човекот и природата. Значи не постојат тие не се два одделни субјекта. Човекот е дел од природата, значи човекот е животно, представува дел од животинскиот свет, што значи дека неговото дејство треба се гледа исто како што гледа на другите животни. Само ние се разликуваме по нив, по нашата успешност да ја уништуваме животната средина. Така да чекорите кои треба да се постапат е зголемување еколошката писменост, да се дојде до еколошка свесност. Значи еколошката свесност представува крајна цел, значи ултимативната цел до која ќе се дојде преку еколошко образование. Нашиот однос према отпадот може да се установи историски и културолошки. Историски не сме живеле во заедници во кои поголемиот дел од населението живееле во рурални средини, значи живеело на село, каде што постоело гумно. Гумното било на географска позиција во селото каде што се оставале сите непотребни работи. Во историјата тоа бил најчесто отпад од органско потекло, земјоделски отпад, отпад од домаќинствата, многу ретко дрво или некои стаклени предмети. Исклучително ретко метал, пошто металот бил многу скап и секогаш се реупотребувал. Понатаму ние сме живееле во, значи традиционално сме живееле во еден ориентален деспотизам каде што секој двор бил една единица. Значи едниот дворот бил семејството, под пошироко семејство каде што се што случувало во рамки на дворот без голем интерес за тоа како изгледа надвор од дворот. И се таа историска формација ние сме пренеле во градовите во кои секогаш сите се грижиме за како изгледа нашата тесна околина, значи нашето живеалиште, нашиот хабитат, стан, куќа, двор, без многу да мислиме како тоа изгледа надвор. И се тоа се преклопува и со текот на децениите никош не се менува. И сега сме во позиција на мат во однос на отпадот. Од една страна имаме сериозен проблем со отпад. Отпадот се постојано се таложи, значи отпадот непрестано се произведува, а при тоа
ем немаме систем, но немаме ни свест, ни потреба тоа да го промениме. Као што кажа, за тоа се повеќе причини, не се само мрзеливост или незаинтересираност. И за тоа ќе треба многу време да се промени ставот и разбирањето за тоа како ние треба да управуваме со оно што ни треба, што го нарекуваме отпад. Да бидеме многу искрени, во Македонија веќе неколку години постојат системи воспоставени, постојат и пари кои чекаат да се искористат на тема регионално решавање на проблемот со отпад преку регионални центри за третман на отпад. Местоположбите се одредени, системите се воспоставени, дури пари има, проблемот е локалната заедница. Локалната заедница, каде што би требало се постават тие фабрики за третман на отпад, оке помислат фабрика за третман на отпад, помислуваат депонија, миризба, кучиња, птици, загадување, без да знаат дека усвари тоа нема биде така. Имаат страф од тоа како ќе изгледа и на сите јавни расправи во општинските совети тоа одлучуваат тие регионални центри за отпад да не се отворат. А тие центри претставуваат прв чекон кон решавање на проблемот со отпад. А отпосле треба да се работи на другите на друго уредување на помали депони така натаму. Значи проблемот е историски и кога што време не сме живееле во таа форма на делување на со отпадот, тоа за жалка треба да помине тоа време дури не сфатиме дека да го третираме нашиот отпад, она што не ни треба. Кога влегуваме во нашава земја, може би е убаво на една табла да испишеме дека ќе се соочите со многу отпад. Нашава земја дефинитивно е една од најубавите, но од друга страна е земја која што има сериозен проблем со отпадот. Што на оваа тема истражуваме, открите сега во приказна. Во Македонија со години, алармот дека воздухот што се диша е опасен по живот е вжештен. За жал се уште нема решение. Мерните станици во Скопје, но и на неколку други градови во внатрешноста на земјата уриваат рекорди. Посебно во зимскиот период кога нивото на загаденоста станува екстремно високо. Ето, може би во Берово се користи огрев на дрва, кое што придонесува до таквата ситуација. Во Скопје знаеме дека индустријата има голем удел, во другите градови може се домакинствата, значи од сегде има придонес на загадувањето. Зошто се уште го немаме решено? Зошто, знаете, имаме една карпа која што треба да влечеме, имаме 10 јажења на неа закачено, може би две јажења се влечат едното наваму, другото наваму и другите 8 луѓе седат и одмараат на страна. Немаме, кога имаме нефункционални институции кои што наместо заедно да седнат да соработуваат, да им направат колаборација за како ќе го решиме. Еве на локално ниво општината ќе го направи ова, градот Скопје ќе го направи ова, а не знам државниот инспекторат и министерството ќе го направат тоа. Кога немаме таква соработка, крос секторска, на секаде за да се пристапи, џабе, може мали напори да се прават, има мали напори од еден или од други граѓани да се направи, нормално тоа го поздравуваме, но сепак ако немаме заедничка координација што правиме со? И таа заедничка координација мора да прекине да биде блокатор, тоа партиите да бидат блокатор на тоа. Не може, имам ваков градоначелник од една партија, а таков министер од друга партија и сега ние нема да соработуваме од чистина. Луѓе, од чистина ти спомираат 3500 луѓе годишно. Така што мора да прекинеме да си наетиме и да почнеме да соработуваме. Според податоците на Институтот за јавно здравје во Македонија како последица на загадувањето се регистрираат 1600 смртни случаи на годишно ниво. Проценките на меѓународните организации укажуваат дека црниот биланс по овој основ е двојно повисок. Сите извештаи покажуваат дека доаѓа до нагло зголемување на концентрациите за време на грејната сезона, и тоа 3 до 4 пати. Скопје и Тетово, на пример, имаат многу денови во годината кои ги надминуваат максимално утврдените среднодневни вредности за PM2,5 и PM10 частичките. Ситуацијата и во другите поголеми градови е слична, но таму, за жал, освен мерењата од мерните станици, нема сеопфатни и детални студии, иако постојат индикативни истражувања кои укажуваат дека најголеми загадувачи во тие котлини се грејењето, отпадот и индустријата. Еден од чекорите кој што ние го предлагавме, драго ми е што влезе како аманман во буџетот за 2022 година на град Скопје, е поставување, тоест започнување на поставување на хипер мрежа на нискобуџетни сензори низ Скопје. Пример, во источниот дел на градот имаме неколку сензори кои што цело време кажуваат дека загаденоста на воздухот е висока таму преку зимските месеци. Но тие се само 3 или 4 сензори кои што не знаеме точно од каде доаѓа загадувањето, дали на вистина се од фабриките, дали тоа доаѓа од железара, од цементара, дали доаѓа од домакинствата, дали доаѓа од не знам си каде. Кога ќе поставиме на хипермрежа, тоест многу сензори, нова раскрсница, една, таа раскрсница, втора, на таа раскрсница, трет сензор, ќе можеме многу погранулно и детално да видиме од каде доаѓа загадувањето и со тие информации инспекторите веднаш излегуваат на терен. Чи инспекторот ќе има апликација, така ќе има веб страната на град Скопје што ќе бидат прикажани податоците. Ќе може веднаш да рече јас одам таму. Понатаму можат и многу други работи се прават кои што се на повисоко ниво. Може да се
направи градот да не биде автоцентричен прво и основно, да се фокусираме повеќе на велосипедизмот. Може да се направи зелен катастар на Скопје, каде што секое дрво ќе добие бројче, ќе биде буквално регистарска табличка на дрвото ќе има и не може сега мене ќе ми текне да го исечам ова дрво, па макар и кај мене во двор. Бидејќи тоа може твој двор, ама тоа дрво е наше. И сите дишеме чист воздух од тоа дрво. Градски компостари за биоотпад, кога што 60% од отпадот што го фрламе по контејнериве е биоотпад и наместо тој да отиде негде на отпад и да создава проблеми, може да се компостира и да стане компост кој што се користи во агрокултурата, тоест во земјоделието. Така што има многу можности каде може да почне да се работи. Драго ми е што дел, помал дел од нашите амандмани беа прифатени, од 33 кои што ги поднесовме како зелен хуман град за буџетот и очекуваме со ребалансот кој што би требало да се случи во март да се прифатат и останатите, бидејќи тие се сериозно чекори за решавање и на загадувањето и на другите критични проблеми кои што се соочува Скопје. Заради поголемиот број на социоекономските фактори, аерозагадувањето од година во година се зголемува, состојбата се влошува и станува алармантна. Болестите се дистрибуирани низ целиот организам, меѓутоа фокусот е на белодробниот систем, посебно кај децата, значи децата страдаат со оштетување на бели дробови, со намалена витален капацитет на белите дробови, чести се астматичните напади кај децата, додека кај возрастните, кај хроничните болни, повеќе страда кардиоваскуларниот систем. Меѓутоа, исто така имаме ризики и кај бремените жени, може да дојде и до оштетување на плодот или до прерано породување или мртов плод, а кај новородените може да дојде и до пореметување на мозокот, односно до органски промени во мозокот, морфолошки промени, зависи од тоа во која фаза биле изложени на аерозагадување. Одредени анализи и моделирања на емисиите на загадувачките субстанци за секторот грејење кај домакинствата во Скопската Котлина упатуваа дека загадувањето ќе се зголеми за 30% до 2025-та, доколку не се превземат итни системски мерки за намалување на емисиите. Овие бројки ќе бидат уште повисоки ако се додадат емисиите од другите сектори, како на пример транспортот, чиј удел во загадувањето најбрзо се зголемува на годишно ниво. Отпадот и дивите депонии, како и нивното палење, потоа индустријските капацитети, градежната експанзија и непочитувањето на правилата за градење, бројните неуредени површини од кои се крева прашина, како и сообраќајот, ја надополнуваат комплексноста на предизвикот и ги диверзифицираат причините за загадувањето, а го отежнуваат и процесот на нивно решавање. Македонија има сериозен проблем со отпадот. Создаваме околу 700.000 тони ѓубре годишно. Во државата имаме уште 53 комунални депонии кои пак не ги задоволуваат основните услови, а постојат уште 1000 диви. Од нив според проценките 16% се со висок, 16% со среден, а 19% со низок ризик за животната средина. Во однос на можните решенија во поглед на менеджментот со отпадот, дел од еко активистите сугерираат воведување на систем за примарна и секундарна селекција на отпад, а со тоа и рециклирање и повторна употреба на 70 до 80% од вкупниот отпад на државата. На овој начин би останале помали количество отпад што ќе се одлагаат на депониите. Министерството за животна средина и просторно планирање ја заокружи изработката на новиот национален план за управување со отпад до 2030. Според овој план, на крајот од следната деценија во земјава би били изградени 6 регионални депонии за современ третман на комунален отпад, со зацртана цел 25% од сиот комунален отпад да се рециклира веќе во 2025. До 2030 година комуналниот отпад од сите домакинства во земјава ќе треба да се собира, но и да се реши проблемот со чистење и затварање на сите ѓубришта и сметилишта распослани во природа. Што од планот ќе се реализира, останува да видиме. Ние немаме резервна планета. Загадувањето на воздухот, нечиста вода за пиење, отпад се причините кои водат до загадување и уништување на животната средина. Свесноста за заштита треба да се потикнува од најмали нозе. Токму и затоа проектот на нашите представници на Детската Евровизија од Дајте музика е нашата инспирација. Тие во својата песна пренесоа силна порака која одекна низ целиот свет.
За жал, според загаденоста на воздухот, ние сме лидери. На почетокот на оваа година, Скопје беше на второто место по загаденост, веднаш за Делхи во Индија. Тој на висина загрижувачка. Тие PM честички, кои ќе се испуштат во воздухот, секако мора да завршат некаде. Денес се во воздухот, утре ќе одат во водата или во почвата и пак ќе ни се вратат. Дечки, грижете се за планетата. Тоа е единственото место кое сите го нарекуваме наш дом. Во време на подготовките за јуниорскиот Евросон, имавме обуки на темата екологија или заштита на животната околина, кои работевме со представниците на О2 иницијативата. Ние сфативме дека екологијата не е воопшто досадна тема, како што некои од нашите врсници понекогаш знаат да кажат. Но за жал, не се обрнува доволно внимание на тој проблем. Ние преку практични примери, сфативме дека грешиме во нашиот однос кон околината кога живееме. Не дека градот ни е загаден само од собраќајот, или дека годинаво имало повеќе комарци од вообичаено, или дека појавата на штетници на водно или нов рис во Маврова е случајност. Сите ова е резултат на загадување, климатските промени и глобалното затоплување. А нашата земја, таа е меѓу топ 10 најзагадени во Европа со климатските промени. Сите имаме одговорност. Секој од нас треба да покаже поголема одговорност во заштитата на животната средина и природните ресурси. Сите може да бидеме пример. За почеток, убаво е кога активно ќе се вклучиме во борбата со отпадот преку рециклирање. Некогаш малите едноставни нешта, кои секој може без проблем да ги направи, може да значат многу за нашата животна околина. Би го споменала фрлањето на ѓубрето на соодветното место, исклучување на полначот од штекер кога ќе се наполни мобилниот, комплетно исклучување на компјутерот доколку не го користиме, гасење на светлата, доирање на облека која што не ни е потребна, делење на транспортот со некој кој што не го исправат, но доколку нема може за пешачење, може да се користи велосипед или било кое друго транспортно средство кое помалку загадува. Листата е на висина долга, а решенијата се едноставни. Скоро 98% од водата на планетата Земја е солена вода од морињата и океаните, а само 2% од свежата и питка вода е во подземните извори и гличерите. Токму тие 2% значат многу задржување на основните потреби на луѓето и мора да се користат многу рационално. Од тие 2% кои не се ставени на користење, само 0,03% припаѓаат на вода која е безбедна за пиење. Ние имаме среќа токму таква свежа и питка вода да имаме во нашето поднебје. Во текот на нашите подготовки, истражувавме доста на оваа тема. Научивме за прекумерното конзумирање и свесноста при купување. Го изучивме и примерот на Шведска. Значи, тие од прилика само 1 до 2% од својот отпад го оставаат на депони, а останатото се рециклира и се користи за производство на електрична енергија. Колку и да имаме желба за рециклирање, контейнери за рециклирање има само на неколку места во градот. И отпадот е секогаш измешан. Сите ние треба да сфатиме дека со рециклирањето на отпадот не само што можеме да помогнеме во намалувањето на загадувањето, туку можеме да заштедиме. Приодов беше актуелна забраната за користење на пластични кеси. За една кеса да се произведе потребни се 5 секунди, но за истата да се распадне потребни се 250 години. А користењето на платена турба е навика која со тек на време секој може да ја стекне. 60% од светскиот отпад завршува на депониите. Е таму се создава метан и други стакленички гасови кои се најотговорни за загадувањето и глобалното затоплување. Ако седиме и направиме ништо, ние сме дел од проблемот. Ако направиме нешто корисно, ќе станеме дел од решението. Ние сме генерацијата која што мора да направи разлика, пред да биде предоцна. Резервна планета немаме. Никогаш не е доцна сите да се вклучиме во борбата со загадувањето. Затоа, овие инспиративни деца нека бидат пример за секој од нас да биде активен и даде свој личен придонес во оваа борба. Примарната селекција на отпадот е важна. Таа опфаќа собирање и селектирање на комуналниот отпад во изворот на настанувањето. Секундарната селекција го опфаќа селектирањето на отпад на депонија, а горење на измешаниот отпад представува отпад без селекција. Под отпад се подразбираат материјите кои во домакинствата, индустријата и земјоделието во определено време станале неупотребливи или неискористени. Иако во голем дел отпадни материи се и секундарните суровини, по најголем дел стануваат неискористени.
Несобрани, неселектирани, тие се предодредени да ја загадуваат животната средина, да го стеснуваат животниот и работниот простор, да ги нарушуваат и нагардуваат природните пейсажи, како и да вршат неповратна загуба на вредни ресурси и енергија при процесите на нивно депонирање или горење. Сето тоа ја наметнува потребата од воведување одржливи начини на управување со отпадот. Главно постојат три начини на одржливо управување со отпад. Тоа се рециклирање, повторна употреба и редуцирање. Во зависност од местото на создавање и својствата на отпадот, отпадот може да се класифицира во неколку категории: комунален цврст отпад, технолошки, односно индустријски отпад и опасен отпад. Екоактивистите сугерираат на воведување на систем за рециклирање на отпадот. Зелениот договор исто така укажува на стратегии кои ќе мора да се превземат и спроведуваат. Да веруваме дека ова ќе донесе резултати. Довидување до следната приказна.